Советниците на општина Демир Капија ја одржаа 25-тата седница. На дневен ред беа повеќе материјали од делокругот на работењето на највисокото законодавно тело во општина Демир Капија. По усвојувањето на записниците од 24-тата седница и осмата итна вонредна седница се премина на првата точка од дневниот ред, на која беше донесена одлука за проширување на средства од буџетот на општина Демир Капија за 2019 за дополнување на средства за проектот за општинско корисна работа, што се организира преку UNDP. По разгледувањето на втората точка на дневниот ред беше донесена одлука за формирање на Центар за ран детски развој во село Бистренци во состав на јавната општинска установа за деца Детска градинка Борис Трајковски, Демир Капија. Потоа се премина на третата точка од дневниот ред, на која беше усвоена програмата за одбележување на Денот на ослободувањето на Демир Капија, 7 ноември. Четвртата точка од дневниот ред, исто така по разгледувањето беше усвоена, се однесува на донесување на одлука за доделување на наградата 7 ноември, како и признание за 2019 година. Инаку наградата 7 ноември оваа година ќе биде доделена на Радица Велкова од Демир Капија, репрезентативец на младинската фудбалска репрезентација до 17 години, за особено остварени резултати во областа на спортот, развојот и афирмацијата на општина Демир Капија. Признанија ќе бидат доделени на Здружението на спортски клуб Клисора од Демир Капија за унапредување на животната средина, развојот и афирмација на алтернативниот туризам, кајакарскиот кано клуб Просек од Демир Капија, Рок Ланд кампот за особени резултати од областа на качувачките спортови на Демир Капија. Наградите и признанијата ќе бидат врачени на свечена седница на Советот, која се одржува на 7 ноември оваа година, денот на ослободувањето на Демир Капија. По разгледувањето на петтата точка на дневниот ред беше донесена и одлука за дополнување на одлуката за давање во трајно управување и одржување на инфраструктурни објекти, водоснабдителни и канализациони системи на Корешнице и Бистренци на јавното комунално претпријатие Бошава од Демир Капија. По разгледувањето на седмата точка од дневниот ред беше донесена одлука за давање на користење на деловни простории од објект Пензионерски дом Демир Капија. Со оваа одлука Советот на општината на Здружението на пензионери од овој град му дава на користење без надоместок деловна просторија од објект Пензионерски дом Демир Капија, кој се наоѓа на улица 11 октомври во Демир Капија, во период од 5 години. Потоа се премина на осмата точка од дневниот ред на Советот на општина Демир Капија, на која беше усвоено решението за давање на согласност за измена на годишниот план за вработување во оваа година во Демир Капија. Со ова решение Советот на општината дава согласност за измена на годишниот план за вработување во општинската администрација на општина Демир Капија, изготвен врз основа на методологијата за планирање на вработување во јавниот сектор. Инаку изминатата година на годишен план вработувањето било составен дел на оваа одлука.